ова издание. Владиниот предлог закон за јавно обвинителство на Собраниска комисија за европски прашања постигна договор за техничките амандмани за суштинските допрва ќе се расправа. Донесена одлука за Катица Јанева. Наследник мора да биде избран најдосно до 15 септември. Флорида се подготвува за многу голем ураган, може би еден од најголемите. Останете со нас. Добро вечер. Ова е News Flash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Анита Шијакова. Ураганот Дориан се повеќе добива на сила. Не нанесе големи штети во Порто Рико, но неизвестно е како ќе помине Флорида. Таму веќе е прогласена вонредна состојба. Флорида да се подготви, порача денеска во порака на Твитер американскиот претседател Доналд Трамп. Ураганот Дориан веројатно ќе ја погоди Флорида доцна навечер во недела. Бидете подготвени и следете ги државните и федералните инструкции. Тоа ќе биде многу голем ураган, може би еден од најголемите, напиша Трамп. Во пресрет на потенцијални штети од поплави, поројни дождови и ветрови, Флорида веќе прогласи вонредна состојба. Дориан во голема мера го поштеди Порто Рико, но се очекува да прерасне во голем ураган во наредните денови, која ќе се приближи кон северниот дел на Бахамите и копното на САД. Бразилскиот претседател Жаир Болсонаро прифаќа помош за Амазон, но не по цена на суверенитетот на Бразил. Според него Бразил е подготвен да прифати билатерални понуди за помош, но ги обвини Германија и Франција дека се обидуваат да го купат суверенитетот на Бразил. Тој прифати помош од 4 чилеански авиони во борбата против пожарите во Амазон, но истовремено продолжи да го критикува Макрон. Критиките доаѓаат еден ден откако тој се согласи да прифати 20 милиони американски долари помош од земјите на G7, само доколку Макрон го повлече она што Болсонаро го смета за навредлива забелешка. А еве како беше пречекан Пласидо Доминго на концерт во Унгарија. Две недели откако се соочи со обвиненија за сексуално вознемирување на 9 жени. Денеска Собраниската комисија за европски прашања го разгледуваше владиниот предлог закон за јавно обвинителство. Владимир Мирчевски ги има деталите. 54 поднесени амандмани, 3 повлечени, 10 усвоени. Ова е епилогот од денешната седница на Собраниската комисија за европски прашања на која се разгледуваше владиниот предлог закон за јавно обвинителство, текст во кој се утврдува идното функционирање на СЈО. Пратеничките групи успеале да се договорат за техничките амандмани, за суштинските допрва ќе се расправа. Сметам дека треба да продолжиме со разговорите, да усогласиме во истата форма како што согласивме денеска амандмани и да ги поминеме едногласно со поддршка од сите, за да се обезбеди општо прифатлива поддршка за законот и за градење на институција која што ќе има довербата од сите граѓани. Од 14 амандмани поднесени од ВМРО ДПМН, усвоени се 4. Опозицијата најавува дека следи потешкиот дел од работата, како што е изборот на шефот на идното обвинителство за организиран криминал, во кое СЈО треба да се претопи. Тема која што ќе отвориме понатаму е изборот на прв човек на обвинителството за борба против корупцијата и организираниот криминал, да не мора да биде само од редот на јавните обвинители, туку да може и да биде поширок обсек, да опфатја, например, и професори кои што имаат долг стаж и предавале на оваа кривично-правна област. Според ВМРО ДПМН, идниот шеф на ово обвинителство треба да се бира на предлог на најголемата опозицијска партија. За власт ова би значило мешање на политиката во изборот на првите луѓе на обвинителството. СДСМ сепак гледа напредок во денешната расправа. Ова значи дека процесот е откочен и веќе е тргнато кон на она што значи конечно усвојување на законот за јавно обвинителство. Комисијата за европски прашања ќе продолжи со расправата по преостанатите 41 амандман, процес што може да трае најмногу 2 работни дена, пошто следи пленарна дебата. За гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски. Советот на обвинители експресно и едногласно одлучи Катица Јанева треба да биде разрешена од функцијата шеф на СЈО. Советот денеска или утре ќе го изготви извештајот и ќе го достави до собранието, каде за разрешување на Јанева е потребно двотретинско и Бадентерово мнозинство. Огнен Чанчаревиќ јавува. Експресно и без дилема, Советот на обвинители одлучи да почне постапката за разрешување на Катица Јанева од позицијата шеф на СЈО.
Одлуката падна во истата сала, каде во 2015 година Јанева положи свечена заклетва дека како шеф на новоформираното СЈО, бескомпромисно ќе се бори против криминалот и корупцијата. Советот треба да изготви извештај кој според председателот Колештериев ќе биде готов денеска или најдосна утре, а во кој ќе бидат содржани основите за разрешување на Јанева. Советот едногласно одлучи дека се исполните услови за да започне постапка за разрешување на јавната обвинителка Катица Јанева. За тоа да го направиме, Советот треба да изготви извештај со утврдена фактичка состојба и да го достави собранието до собранието на Република Македонија за да согласно своите надлежности собранието понатаму ја продолжи постапката. Извештајот ќе содржи, пошто сме лимитирани да изнесуваме податоци имиња през имиња, ќе содржи еден сажеток кој ќе ги преслика еден дел од исказите кои според нас се значени за да собранието има пред себе утврдени факти за да може понатаму да одлучи да предложи до Советот разрешување или нема да предложи. Првата инстанца во законодавниот дом каде ќе пристигне извештајот е комисијата за мандатно имунитетни прашања чиј председател е Илија Димовски од опозицијската ВМРО-ДПМН. Јас во текот на денот започнав начални консултации со господинот Џафери и со делот координаторите на пратеничките групи. Го очекувам извештајот, во моментот кога ќе го добиеме извештајот, ќе постапиме промптно во насока на запазување на некоја динамика на постапката. Постапката е комплицирана. Откако извештајот ќе ја мине комисијата и ќе добие согласност од четирите партии со најголем број на пратеници, процедурата налага да се закаже пленарна седница на која за разрешување на Јанева е потребно двотретинско и Бадинтерово мнозинство. Останува дилемата кој ќе ја замени Јанева и што ќе се случува со СЈО. Власта и опозицијата со месеци се заглавени во преговори околу наследникот и статусот на СЈО, а крајниот рок до кога треба да се најде решение е 15 септември. Катица Јанева се наоѓа во притвор и е осумничена во случајот рекет за злоупотреба на службената положба и овластување. Според обвинителството за гонење на организиран криминал, таа му издејствувала на бизнисменот Орце Камчев, осомничен во предметот Империја на СЈО, укинување на притворот и враќање на патната исправа. Од Скопје, за гласот на Америка на Македонски, Огнен Чанчаревиќ. Летниот период покрај другото е резервиран за рекреативни активности. Такви се и трките, но овој пат се работи за две необични трки. Трка на бебиња и трка на полжави. Фейт Лапидос има повеќе. Ова е завршен спринт на годишната трка на брзо лазење на учесници во пелени, што се одржа во хотел во Менхетан. Патеката е долга 3,7 метри. Родителите на Лукас Хо се горди на својот 14-месечен шампион. Малку доцнеше со лазењето, но знаеме дека храната може да го мотивира. Денеска тоа успеа, кога му покажавме боровинки. Трката на бебиња или дајпер дерби, како што е позната овде, е настан спонзориран од Lifetime 3, организатор на триатлон над превари во САД. Ова е игра на манипулација. Родителите користат разни средства за охрабрување на нивните надпреварувачи. Храна, вода, клучеви, мобилни телефони. Дури и со вакви лабави правила, некогаш нема посакувани резултати. Бебињата се привлечени во друга насока. Остануваат да лежат на подот или пак плачат. Бавна трка, зарем не? Ова се најбавни две минути во спортот. Но може би не се. Затоа што ова е светско првенство на полжави, се одржува од 1960-тите во Конгам, Англија, во општината Норфолк. Полжавите се надпреваруваат на маса, каде се исцртани три круга. Кој ќе стигне до најоддалечениот е победник. Наблюдувачите се возбудени, тркачите фаќаат кривини. Некои одат во погрешен правец, а некои се на прав пат. И со фотофиниш е одреден победникот, полжавот Семи. Победи за влакно или за рокче. Верувам во него уште од првиот ден кога го најдов. Не мислев дека ова ќе го правам во сабота, но може би е нова кариера за мене. Тренирање полжави за трка. Трка која покажува дека бавно, но на вистинскиот пат, некогаш е начинот за победа. Ко гледавте Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Анита Шијакова, студиото во Вашингтон. Ви благодарам на вниманието. Гледајте на јутре.